Светата Божествена Литургия, драги брачи и сестри, нека не звава на спасение. Во името на Отецот и Синот и Светия Дух, возлюбени во Христа Бога, оно што денес како прочитавме од нашиот непресушен извор, а тоа е Светото Евангелие, ново денешно собитие и собрани овде, ново свето место, и укажува за тоа како ние, секој од нас поединечно, треба навистина сериозно да се занимаваме со нашиот крст, не со шала, ниту пак со несериозност и со недоверба, зашто јасно зборува и ни кажува Христос Бог и ни кажа дека оној кој што не оставил брат, сестра, мајка, татко, заради името моје, и не го земе крстот свој, и не оди по мене, нема да добие спасение, не е достоен за мене. Зошто е ова така? Што сакаше Господ Бог со овие зборови да ни каже нам? Па, нас се ни е побитно во овој свет. Материјалните и земни богатства. Се секираме за болестите наши. Иако знаеме дека тоа е, се случува според Божијата промисла и дека нема ништо случајно во овој свет што се случува случајно, сепак се грижиме премногу и не оставаме за Господ Бог простор тој самиот да делува и да ги среди работите. Не се смирувам. Но треба да се смируваме, мили мои, посебно во овие тешки времења и искушенија кои што од секаде не навјасале нас како еден национ македонски и целиот православен свет страда, страдаме и ние. Иако сме напагени од сите страни, од внатрешноста на црквата, од надворешноста. Треба да издржиме. Затоа пример ни даде самиот Христос Бог, кога го носеше својот крст на патот до Голгота. И никогаш не треба да се откажуваме, туку цврсто треба да го земеме и покрај сите болки што ни се нанесуваат неправедни. И да можеме да го однесеме нашиот собствен крст на патот до Голгота и по молитвите на сите македонски светители, кои што исто така ни оставиле пример како ние треба да го земеме крстот свој и достојно, одејки по патот на Голгота, да му благодариме на Бог. Светата Божествена Литургија, нека е на здравје на спасение. Велете се напред.